Што ќе се случи ако во авионот го оставите вклучен мобилниот телефон? Вклучувањето на авионскиот режим на телефон кога се качувате во авионот е стандардна рутина за секој што често лета. Авионскиот режим го исклучува телефонот од мобилната мрежа, но сепак можете да го користите уредот, па дури и да се поврзете на вајерлес доколку е достапен. Но што ќе се случи ако случајно го оставите телефонот вклучен? Не грижете се, тешко дека авионот ќе падне поради тоа. Исто така, истражувањето спроведено во 2017 година од осигурителната компанија Allianz покажа дека 17,2% од патниците никогаш не го ставаат телефонот во авионски режим додека летаат. Проблемот е што навистина не знаеме што може да се случи, бидејќи нема доволно истражувања за интеракцијата помеѓу мобилните телефони и авионите. Иако постојат одредени извештаи за лични електронски уреди кои потенцијално се мешаат со електрониката на авионите, Боинг тврди дека се покажало речиси невозможно да се повторат такви настани, но тоа не значи дека ризикот е нула. Доколку не го исклучите мобилниот телефон, постои можност тој да пречи на инструментите за навигација. Друг проблем со користењето мобилни телефони во лет е можноста за преоптеретување на предавателите за мобилни телефони кои се наоѓаат на земјата. Кога летате на мали надморски височини, односно за време на полетување и слетување, кои се сметаат за критични фази на летот, вашиот телефон се поврзува со неколку мобилни кули истовремено додека се движите. Кога ќе ги земете предвид сите патници во воздушниот простор во кое било дадено време, тоа апсолутно може да ја оптовари мрежата во близина на прометните аеродроми.